Политика, економија, земјоделие и во овој дневник ви ги пренесуваме најновите информации и настани случувања од Вардарско, Тиквишки, од регион Македонија, светот и спортот. Јас сум Катерина Нацева, а ова се настаните на денот. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов не го потпиша законот за јазици. Дојде живот во Кавадарци, ама само за членови на СДСМ, била од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и Кавадарци. 17-минутен говор на Столтенберг во Собранието, но ниту еднаш не изговорен зборот Македонија. Имајќи ги предвид моите согледувања за неусогласеноста на законот за употреба на јазиците со Уставот, но изнесените укажувања на експертската и пошироката јавност за противуставноста на овој закон, донесов одлука да не го подпишувам указот за прогласување на законот за употреба на јазиците, рече председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во своето обраќање пред јавноста. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во своето обраќање пред јавноста рече дека одлучил да не го подпише указот на законот за јазици и дека образложението го доставил до собранието. Иванов ги повика пратениците внимателно да ги разгледаат неговите забелешки. Наместо во духот на диалогот и со животот да градиме мултиетничко општество преку праведни и општо прифатени закони, ние донесуваме неправеден и репресивен закон со кој се фаворизира само албанскиот јазик. Затоа, имајќи ги предвид моите согледувања за неусогласеноста на законот за употреба на јазиците со Уставот, но и изнесените укажувања на експертската и пошироката јавност за противуставноста на овој закон, а врз основа на член 75 од Уставот на Република Македонија, донесов одлука да не го подпишувам указот за прогласување на законот за употреба на јазиците. Владата на Република Македонија преку соопштение изрази жалење за одлуката на Иванов да не го подпише указот за законот за употреба на јазиците. Во оваа прилика сакаме уште еднаш да нагласиме дека сите одредби во законското решение за употребата на јазиците се во согласност со амандманот 5 од Уставот на Република Македонија. Со законот ја унапредуваме употребата на јазиците на сите заедници во Република Македонија. Мотивот за донесување на овој закон е грижата за сите граѓани во Република Македонија, во која градиме општество еднакво за сите. Тоа е концепт во кој оваа влада силно верува и кој ќе продолжиме и понатаму да го унапредуваме, стои во реакцијата на владата. Оттаму додаваа дека законот за употреба на јазиците не го доведува во прашање унитарниот карактер на Македонија, ниту пак употребата на македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, кој понатаму останува единствен официјален службен јазик и писмо на цела територија на Република Македонија и во нејзините меѓународни односи, одбраната, централната полиција и монетарната политика. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и Кавадарци денеска на пресконференција обвини дека веќе 8 месеци откако на власт е, како што рекоа, ненародната влада, државата се повеќе тоне во пропаст и се задолжува. Тие обвинија за партиските вработувања и бркањето од работа, поскапувањето на нафтените деривати и потенцира дека живот дошол само за поединци на СДСМ и нивните фамилии. Изминува и осмиот месец од владењето на оваа ненародна и корумпирана власт. Во овој временски период, освен остварување на своји лични интереси на партиски структури и гол реваншизам кон членовите и симпатизерите на ВМРО-ДПМН, но и врз слободумните граѓани, друго и речиси не видовме. Обвинија денеска од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и Кавадарци. Тие рекоа дека живот дошол само за поединци од СДСМ и нивните фамилии. Наспроти тоа, македонскиот граѓанин е принуден да плаќа
едно евро за 1 литар нафта. Додека поединци од врвот на СДС трагуваат со името и националните интереси на Република Македонија, секојдневно сме сведоци на негодувањата кон политиките на оваа влада и од страна на истакнати членови на СДС, кои се свесни во каква замка и колкава е концесијата која ја плаќа нивниот лидер на штета на нашата држава. Од ВМРО-ДПМН исто така обвинија и за партиските вработувања, како и бркањето на вработените од јавните институции, велат дека граѓаните живееле во страв, плашејки се да си го кажат собственото мислење. Ветувањето што го даде лидерот на СДСМ пред неколку години, дека во администрацијата ќе влезат тимски, од чистачка до директор, веќе се остварува, без никакви одстапки. Назначени и именувани се функционери со богата партиска биографија, без трошка професионалност и стручност, рече Чадамов. Во духот на правдата, солидарноста и владењето на правото, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Екавадарци ги информира своите членови, симпатизери и граѓани, чии права од работен однос се повредени од страна на институциите раководени од партискиот кадар на СДСМ, дека е формиран правен тим во склоп на Обштинскиот комитет. Овој тим ќе нуди бесплатна правна помош на сите на кои им е потребна и кои се соочуваат со секаков вид на малтретирање. ВМРО-ДПМН е како и секогаш така и овој пат ќе го стави на располагање целосниот кадровски потенцијал, се со цел да им помогне на обесправените граѓани. Со вакви чекори оваа влада многу брзо ќе стане минато и ќе мора да сноси одговорност за сите чекори кои не се во согласност со нормативните законски прописи, додаде Чадамов. Според последните објави на Државниот завод за статистика, раководителите на деловните субјекти, индикаторот на доверба во преработувачката индустрија во декември 2017 година е за 0,2% поени повисок во однос на претходниот месец, а во однос на декември 2016 година е зголемен за 1,5% поени. Државниот завод за статистика објави дека според оценката на раководителите на деловните субјекти, индикаторот на доверба во преработувачката индустрија во декември 2017-та е за 0,2% поени повисок во однос на претходниот месец, а во однос на декември 2016-та е зголемен за 1,5% поени. Состојбата на обезбеденоста на производството со порачки во декември 2017-та во однос на ноември 2017-та е понеповолна. Очекувањата за обемот на производството во наредните три месеци се поповолни во однос на претходниот месец, а за лихите на готовите производи се намалени во однос на ноември 2017-та. Оценката за економската состојба на деловните субјекти во декември 2017-та е поповолна во однос на претходниот месец, а поповолна е и во однос на декември 2016-та. Се очекува бројот на вработени да порасне. Просечното искористување на капацитетите на деловните субјекти во декември 2017-та изнесува 66,3% од нормалното искористување. Според статистика, најголемо влијание на ограничувањата на обемот на производството имаат следните фактори. Недоволната странска побарувачка со 21,4%, недоволната домашна побарувачка со 19,6%, недостигот на квалификувана работна сила со 19,4% и неизвестното економско обкружување со 11,7%. Раста откупната цена на тутунот, се интензивираат инвестициите во тутунската индустрија. Откупот на тутун е во завршна фаза и се очекува да заврши до крајот на месецот. Просечната откупна цена на тутунот од реколтата 2017-та достигна 214,8 денари за килограм. Просечната откупна цена на тутунот од реколтата 2017-та достигна 214,8 денари за килограм.
Откупот на тутун е во завршна фаза и се очекува да заврши до крајот на месецот, соопшти Министерството за земјоделство. До сега, според податоците од Државниот инспекторат за земјоделство, биле откупени повеќе од 21,5 милиони килограми тутун во вредност од близу 60 милиони евра. Тутунот годинава е со добар квалитет. Кај компаниите има интерес за откупи, за сега нема пријавено проблеми во однос на проценката на класите, се вели во соопштението на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Производството на тутун е стратешка култура на Република Македонија, со извоз во вредност од 100 милиони евра годишно. Во просек годишно откупот на тутун е околу 25 милиони килограми, со вредност од над 80,5 милиони евра, велат од Министерството за земјоделство. Оттаму посочуваат дека тенденцијата на владата е да се зголеми побарувачката на тутунот со зголемување на конкурентноста на пазарот преку влез на новиот купувачи на пазарот и инвестиции во тутунската индустрија, што крајно ќе влијае и врз зголемување на откупната цена на тутунот. Во текот на вчерашниот ден, две непознати маскирани лица извршиле разбойништво врз ВДЗТ 24 години од Република Србија. Тој настанот го пријавил во полициската станица Кавадарци околу 17 часот. Имено со своето возило застанал на патот Кавадарци Росоман и кога излегол од возилото му се доближиле лицата и со закана со нож и шрафцигер од торбата му одземале 415 евра и 2500 денари. Се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителите и за целосно расчистување на случајот. Денот на крштевањето на Исус Христос во реката Јордан е денот кога Божиот син навршил 30 години од телесното раѓање и тргнал да го извршува својот учителски и спасителски подвиг. Ден пред големиот христијански празник Богојавление Водици, на празникот наречен Водокрст, секоја година се извршува голем богојавленски водосвет. Празникот е познат под две под имињата Водокрштение и Водокрст или Водопост, како ден на строг пост во кој се пости само со вода. Во сите храмови на Македонската православна црква денеска се изврши чинот на големиот богојавленски водосвет. Ова е чин кој што се одржува два пати во текот на годината. Еднаш денес во храмовите, вториот пат е утре на самиот празник, кога се извршува водосвет надвор од храмовите во најблиските реки, езера и базени. Празничниот водосвет утре ќе се одржи во црквата Свети Спас, потоа литијата ќе се упати кон Мало Мовче, откаде и годинава во водите на реката Вардар ќе биде фрлен Светиот Крст. 26 момчиња за сега се пријавиле дека ќе запливаат во Вардар по Светиот Крст. Оваа бројка од епархијата по Вардарска вела дека ќе биде многу поголема, бидејќи со години наназад лицата кои планираат да влезат во осветената река по Светиот Крст, своето учество го пријавуваат неколку часа пред самиот чин. Очекувањата се дека и утре, исто како и во годините наназад, верниците масовно ќе бидат присутни на двата брега на реката Вардар за директно да го проследат светиот чин на фрлањето на крстот кој ќе се случи од Мало Мовче, а потоа да наполнат од осветената вода и дома да понесат за здравје и берикет. Продолжуваме со најновите информации од Македонија. Генералниот секретар на НАТО Јанс Столтенберг синоќа пристигна во Скопје. Имаше работна вечера со премиерот Зоран Заев и други владени представници, со што е и започна дводневната посета во Република Македонија. Националното собрание во Бугарија едногласно го ратификуваше договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Бугарија и Република Македонија. Добро е да се биде амбициозен, но треба да се биде реален. Вратата на НАТО е отворена за реформите. Земите членки на Алијансата се импресионирани од напредокот, рече во својот говор во Собранието на Република Македонија генералниот секретар на НАТО Јанс Столтенберг. Има се уште место за повеќе знамења пред седиштето на НАТО. Земите членки се импресионирани од вашата посветеност и ентузијазмот за да се приклучите на Алијансата. Сакам да успеете. НАТО сака да успеете.
Во својот говор, генералниот секретар на НАТО ниту еднаш не го спомна името Македонија. Тој наместо Македонија го користеше терминот «вашата». Инаку за време на неговиот говор, група граѓани, членови и приврзаници на Левице и поранешната пратеничка Солза Грчева протестираа пред собранието. Поставен беше и транспарент на кој беше напишано «Против војна за профит и во НАТО ниту под уставното име». Владата на Република Македонија преку соопштение информира дека внимателно ќе се анализира рамката на Немиц, согласно со значењето на прашањето за државни интереси. Во соопштението се нагласува дека владата е посветена на решавање на спорот што го има Република Грција со ставното име на Република Македонија. Во Организацијата на Обединетите нации се создаваат услови за придвижување на процесот напред, а исходот ќе зависи од подготвеноста за компромис на двете страни, имајќи ги предвид разлики. Обновената комуникација отвара простор за пријателски пристап и градење обострана доверба, стои во соопштението од владата на Република Македонија. Националното собрание во Бугарија едногласно го ратификуваше договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу Република Бугарија и Република Македонија. Во салата присуствуваше и македонскиот амбасадор во Бугарија, Маријан Ѓорчев, пренесуваат бугарските медиуми. На прво гласање законот беше усвоен едногласно од страна на 182 пратеници, а на второ беше поддржан од сите 186 пратеници. Во понеделникот, со 61 глас, македонскиот парламент го ратификуваше договорот. Овој договор беше потпишан на 1 август минатата година од страна на премиерите на двете земји, Зоран Заев и Бојко Борисов. На аеродромот во Амстердам откажан и над 200 летове. Поради невремето е прекинат и железничкиот сообраќај. Наставата во училиштата во делови на Германија откажана поради невремето во Северозападна Европа. Поради невремето е прекинат и железничкиот сообраќај. Во Велика Британија и илјадници домови останале без струја, а силниот ветар откорнал и неколку стебла. Слично е и во Шкотска, каде што е издадено предупредување за возачите поради силниот ветар, снег и мраз. Вести од светот. Српскиот председател Александар Вучек и косовскиот председател Хашим Тачи во телефонскиот разговор што го имале потенцирале дека необходно е да се пронеде или пронедат атентаторите на лидерот на косовските Срби Оливер Ивановик. Српскиот председател Вучек инсистирал во истрагата за убиството да учествуваат српски државни органи. Во телефонскиот разговор било констатирано дека необходно е да се продолжи диалогот помеѓу Србите и Албанците, како и заедничкото дејствување во процесот на смирување на тензиите. Како што пренесуваат тамошните медиуми, викендов председателот на Србија ќе го посети Косово. Инаку српската војска испратила предупредување до КФОР дека ќе ги штити своите граѓани на Косово доколку нивната безбедност биде загрозена. Председателот на САД Доналд Трамп остро ја критикуваше Русија поради нејзиниот став во конфликтот околу Северна Кореја. Според него, Москва му помага на Пјонгјанг да ги заобиколува санкциите. Русија воопшто не ни помага околу Северна Кореја, изјави американскиот председател Доналд Трамп во интервју за агенцијата Reuters. Тој додаде дека Русија делумно го уништува она што го постигнува Кина, без при тоа да наведе на што конкретно мисли. Трамп особено го пофали кинеското раководство за неговите напори за запирање на доставата на нафта и јаглен за Северна Кореја. Сепак уверен е дека Пекинг може да придонесе уште повеќе. Американскиот председател оцени дека не е сигурен дали неговата средба со Ким Јонг Ун би можела да придонесе за деескалација. Не сум сигурен дали разговори би довеле до нешто разумно, рече Трамп, додавајќи дека и приговорите што ги воделе неговите претходници не ја запреле Северна Кореја во незините намери. Според Трамп, можно е и пропаѓање на дипломатските напори во атомскиот конфликт. Тој се надава на мирно решение на кризата, но многу е можно тоа и да не успее.
Денеска имавме студено и ветровито време со мала до умерена облачност, проследено со умерен до засилен северозападен ветер, особено во источните делови. Утринската температура се движеше од минус 10 до 4, а дневната од минус 3 до 8 степени. И утре времето ќе биде суво, нешто потопло, со умерен ветер од југозападен правец. За време на викендот ќе преовладува променливо облачно време со повремени врнежи претежно од дожд. Со метеоинформациите го завршуваме дневникот на К1 телевизија. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.